Комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани доби ново комунално возило вредно 240.000 евра, специјализирано за чистење на канализациска мрежа. Донација од владата на Швајцарија во рамки на проектот за изградба на пречистителна станица за отпадни води. Во саботата беше презентирано возилото пред јавноста. Директорот на комуналното јавно претпријатие Водовод Андре Киров се заблагодари на донацијата на швајцарската влада. Моментално Водовод Кочани располага со две цистерни со над 30 годишна старост, со кои се соочуваме со секојдневни проблеми и за сервисирање на самите возила, а и не можат истите да одговорат при сервисирање на самата канализациона мрежа. Досега комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани има користено оваков тип на возило, надворешна услуга за која нешто плаќаме превисока цена и која моментално е неисплатливо за комуналното јавно претпријатие. Сега, во овој момент, оваа донација, како наша сопственост, ова возило ќе го имаме постојано, ќе можеме навремено и квалитетно да ја сервисираме канализационата мрежа во градот. За крај би сакал само да се заблагодарам до швајцарската влада за оваа донација, инаку ова возило стварно беше неопходно за потребите на градот и на самото комунално јавно претпријатие. Од Швајцарскиот секретаријат за економски прашања СЕКО, преку кој се реализираше донацијата, рекоа дека очекуваат возилото да го опслужува поширокиот регион. So we're happy to actually Ова е возило за исчистење на канализацијата, кое што денеска го промовираме. Дел е од проектот за изградба на пречистителната станица за отпадни води во Кочани. Како што веќе знаете, со помош на швајцарските средства се гради таа пречистителна станица, но од друга страна состојбата на канализацискиот систем е од круцијална важност за добро функционирање и на канализацискиот систем, но и за пречистителната станица. Ова возило заедно со машината, нели, претставува прво од ваков тип во регионот. Секако во Скопје, во Куманово, тие веќе се во функција, но во овој регион ова е за прв пат да се донесе и да се користи едно вакво возило. Ќе биде од голема помош не само на Кочани, туку на целиот регион, бидејќи очекуваме да тоа помага и во другите градови. It's of good use. Кочанското комунално претпријатие досега располагаше само со две постари возила со кои се одржуваше канализацииската мрежа, а поради честите дефекти услугите се извршуваа нередовно и со потешкотии.